Еве како да ослабнеш ова лето додека јадеш крцкаво пилешко. Ајде да го направиме овој здрав и нискокалоричен рецепт. Потребно ти е околу 400 или 500 грама пилешко, кое што ќе го зачиниме со сол, бибер и лук во прав. Сето тоа го мешаме и го оставаме да се впие во месото. Е, сега во обична кеса ставаме корнфлейкс. И потоа со чуканче или со рака го кршиме корнфлейксот во помали делчиња. Го ставаме во сад и потоа го тргаме на страна. Во друг сад додаваме пченкарно брашно и на крај во уште еден сад додаваме јајце, кое што со вилушка треба да го измешате добро. Е, сега ги имаме сите состојки за нашето здраво крцкаво пилешко. Прво го валкаме месото во пченкарното брашно, па во јајцето и на крај во корнфлейксот. Време за печење, па затоа ако имаш ерфрајер, стави го на 200 целзиусови степени од 12 до 15 минути или во рерна со истата температура од 20 до 25 минути. А за сосот стави неколку лажици грчки јогурт со нула масти, исто така и една лажица посен мајонез, затоа што ова е слатколут сос, додаваме и сирача. Дополнително додаваме и чили сос и нормално ставете онолку сос колку што сакате да ви биде луто. И за крај тајната состојка е една лажица мед. Не сте свесни колку добар шмек му дава ова на самиот сос. Е, па сега веќе можете да сервирате и да уживате. Fun fact, овој рецепт исто така содржи многу голема количина на протеини. И ако го направите истиот, пратете ми слика за да го видам. Заследи ме за повеќе вакви видеа. Чао!